Со ВМРО-ДПМНЕ младите во Прилеп ќе добијат градежни парцели и ќе бидат ослободени од комуналии за изградба на сопствен дом. Како носител на листата на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, со гордост можам да ви ветам и да ви најавам дека после 15 октомври на младите од општина Прилеп ќе им овозможиме да се стекнат со сопствен дом, семејна куќа по исклучително поволни услови, кои ќе им ги обезбеди локалната самоуправа. Проект кој ќе биде на иницијатива на Советот на општина Прилеп. За таа цел, на локацијата на која СДС планира да изгради населби за мигранти, ние ќе изградиме нова населба. Нова населба за нашите граѓани, за нашите млади. До населбата Типски и до оранжериите веќе имаме проектирано типска населба градина, каде што имаме градежно земјиште во сопственост на Република Македонија. Во градина, која веќе е во завршна фаза, и инфраструктурата за блок од 40 градежни парцели, ќе им понудиме на младите да изградат сопствена куќа по исклучително поволни услови и ќе им овозможиме да го решат сопственото стамбено прашање. Проектираните градежни парцели со намена за индивидуално домување, младите брачни парови ќе ги добијат бесплатно, а со одлука на Совет ќе ги ослободиме и од плаќање на надомест за комуналии. Со овие услови, со бесплатно градежно земјиште, со ослободување од плаќање на комуналии и огромна заштеда на финансии, останува на младите да вложат во изградба на објектот и да го изградат сопствениот дом. Ќе им овозможиме да стекнат сопствен дом, ќе се зголеми бројот на бракови и се надеваме дека со оваа наша мерка позитивно ќе се стимулира наталитетот во општината Прилеп. Ние работиме со младите и за младите. Секогаш работа, секогаш Прилеп.